Штипјани вчера вечер масовно се собраа да дадат поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Учесниците на мирниот протест најпрво ги упатија своите јасни пораки дека остануваа на улица се до исполнување на нивните барања за зачувување на Македонија како единствена мултиетничка и заедничка држава на сите граѓани. Исто така со сите сили ќе се борат идејата за прифаќање на туѓа платформа никогаш да не се оствари. Народот нема да се откаже од борбата за татковината. Драги браќа и сестри Македонија, 6 април, по кој за кој пат, повторно на нозе, повторно на улица, ќе издржиме, ние сме храбри, ние сме неуморни, нема назад, нема откажување, борбата продолжува, продолжуваме и ние, ајде сплотете се, тргнуваме! Мирен граѓански протест за заедничка Македонија Штипјани најавија и за вечерва во 19 часот.